добар ден. Го следите централното издание на дневникот на регионалната телевизија О2. Македонија прва на листата топ нови дестинации на престижен британски магазин. Општина Охрид оваа сезона очекува зголемен број на странски туристи. Расте бројот на нови занаетчи. Делот од програмата за помош на млад земјоделец е одлична можност за младите луѓе кои сакаат да започнат земјоделска дејност. Се зголемува свеста на човекот кон заштитата на животните. Свеста на граѓаните се уште на многу ниско ниво за фрлање отпад на соодветно место. И оваа година ракометниот кам Кирил Лазаров 7 ќе го организира капитенот на македонската ракометна репрезентација Кирил Лазаров во Охрид. Во дневников и избор на вести од светот и спортот. Останете со О2, започнува првиот дневник. Македонија на првото место на листата топ нови дестинации. Мерката за млад земјоделец од големо значење за младите кои сакаат да започнат собствен земјоделски бизнис. Северна Кореја лансираше нова ракета. Македонија се најде на првото место на листата топ нови дестинации од страна на престижниот британски магазин наменет за патувања, Wanderlust Travel магазин. Читателите се воодушевени од езерата, планините и манастирите во Македонија. Земјава досега во повеќе наврати се најде во многу специализирани и светски познати магазини и телевизиски куќи, кои ја препорачуваат како дестинација која вреди да се посети. Македонија е број еден туристичка дестинација која треба да се посети. Земјава се најде на првото место на листата топ нови дестинации од страна на престижниот британски магазин наменет за патувања Wanderlust Travel магазин. Преку истражување и анкетирање од страна на своите читатели, магазинот открива која е врвна туристичка дестинација во светот, која земја вреди да се посети. Во коментарот зошто треба да се посети Македонија стои: Балканот брзо станува најжешка дестинација која мора да се посети во Европа. Минатата година тоа беше Црна Гора, а годинава нашите читатели се воодушевени од езерата, планините и манастирите во Македонија. Мораме да ги споменеме и прекрасното вино и убавите пейсажи. Во изминатите години препораките да се посети Македонија се најдоа во многу специализирани и светски познати магазини, списанија и ТВ куки. Сите тие ја препорачуваат Македонија како следна дестинација за посета. Годинава се очекува да биде рекордна во однос на носењето странски туристи во земјава. Ке се инвестираат околу 2,5 милиони евра субвенции на туроператорите кои ќе носат странски туристи во Македонија. Субвенциите за туроператори, ефтините авиолетови до Македонија, изградба на плажи, пешачки и планинарски патеки околу езерата, промоција на земјава како атрактивна туристичка дестинација на светските медиуми се дел од мерките кои допринесува за постојан раст на туризмот во последните 6 години и зголемување на бројот на туристи. Општина Охрид оваа сезона очекува голем број на странски туристи. Заложбите на локалната во таа насока се преку заедничка соработка со соседните држави да се привлечат гости од западноевропските и источноазиските земји како и од Русија. Преку заеднички настап со соседните држави, Охрид очекува зголемен број на туристи. Според градоначалникот Никола Бакрачевски, треба да се работи на заедничка платформа, односно заедничка агенда за настап на туристичките работници од Македонија и Бугарија, како една заедничка понуда со што на некој начин би се зголемила атрактивноста на целиот овој регион. На некој начин овој регион би бил поатрактивен за оние гости кои што доаѓаат од далечниот исток, пред се од Кина, Јапонија и Јужна Кореја, како дел од нивните балкански или како дел од нивните европски тури. Секако дека тука треба да се работи на, реков, на заедничка агенда, заедничка платформа кои ќе ги таргетира, значи туристичките продукти и менеджментот на туристички дестинации. Во иста насока продлабочување на таква соработка е најавена и со Србија, од каде со заеднички настап Охрид очекува зголемување на бројот на туристи од европските земји и Русија. Кон тоа подрачје имаме горе Унгарија, имаме Романија, после тоа Полска, Русија како дестинација за која што се повеќе и повеќе се зборува, се разбира за донесување на нови туристи. Дополнително за зголемувањето на бројот на странски туристи се очекува да придонесе и мерката на владата на Република Македонија за зголемување на субвенциите за странските туроператори кои носат гости во Македонија.
Расте бројот на младите занаетчи. За последниве 4 години се регистрирани нови 95 занаетчи, што е солиден показател дека интересот оди во нагорна линија. Председателот на регионалната комора Охрид, Сашо Богоевски, ја искажа и својата благодарност до владините мерки за самовработување, кои многу допринесуваат за оваа позитивна појава. Расте бројот на младите занаетчи. Председателот на регионалната занаетчиска комора Сашо Богоевски вели дека во последните години бројот на новорегистрираните занаетчи е значително зголемен, а секако дека голем придонес за тоа има големото залагање за што подобри услови на занаетчиите. За последните 4 години регистрирани се 127 нови занаетчи, а само 32 занаетчи престанали да вршат занаетчиска дејност. Значи, тука скоро 95 занаетчи се нови во овие 4 години, што не беше уназад години толкава бројка драстично да одскокни. Улогата на комората е да ги брани правата на занаетчиите, вели Богоевски. Инаку охридските занаетчи имаат привилегија да користат книговодствени услуги по најниска цена во Република Македонија и тоа по 200 денари месечно. Голема благодарност до владините мерки за самовработување, кои допринесува регистрација на голем број на занаети. Занаетчи, пред се фризерки, бербери, и козметичарки. Се најбројни во последните 4 години и има тука паркетари, плочкари, кнауф системи што редат, али во цело сум задоволен. Инаку Сашо Богоевски беше реизбран за председател на регионалната занаетчиска комора. Ова е негов втор мандат после неговиот избор пред 4 години. Делот од програмата за помош на млад земјоделец за започнување земјоделска дејност е од огромно значење за младите луѓе. Маријан Николовски е еден од неколкуте кои успеале да добијат парични средства преку оваа мерка. Тој вели дека ова е одлична можност за младите луѓе кои сакаат да започнат земјоделска дејност. Младите луѓе се стимулираат да се ориентираат кон земјоделството. Програмите што ги објавува Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој секоја година вредуваат со плод. Развој на земјоделството е од големо значење за нашата земја, вели Маријан Николовски, млад човек, кој како дополнителна дејност му е земјоделството. Тој е еден од неколкуте млади земјоделци кои пред неколку години поднел барање на јавниот оглас за млади земјоделци и му биле одобрени парични средства за набавка на трактор. До сега имам искористено програмава за млад земјоделец неповратни средства 10.000 евра. Имам аплицирано за трактор, ми го одобрија, го зеловме и го користиме. Николовски вели дека државата стимулира, но најважна е желбата на младите луѓе да се насочат кон земјоделството. Тој оваа година веќе има подигнато и нови насади на јаболка од сортите Гала, Фуџи и Јоногол, како и насади од Бадем и Лешник. Насадов посаден сега во 2016 јаболка на површина од хектари 2-3 квадрати, се околу 4 корења. Тука, ваму имаме посадено и Лешник и Бадем, по хектар површина и за овие треба да се аплицира на наредната програма, што би требало да излезе септември, по најава од агенција. Оваа година огласот за помош на млад земјоделец за започнување на земјоделска дејност е во тек и трае до 3 март оваа година. Зимници, влажни марамици, стари душеци се само дел од предметите кои несовесните граѓани наместо во контейнери ги фрлат во канализациониот систем и шахтите. И покрај постојаните апели од јавното предпријатие Нискоградба, свеста на граѓаните се уште е на многу ниско ниво. Голем е бројот на граѓани кои несовесно се однесуваат кон одводот. При секојдневното одржување на канализацијата, јавното предпријатие Нискоградба се среќава со разни отпадоци кои се испуштаат во канализацијата, а согласно законските правила за снабдување со води и одведување на отпадни води, не се дозволени и го попречуваат правилното функционирање на фекалната канализација. При секојдневното одржување на канализацијата, во системот се среќаваат разни отпадоци како крпи, остатоци од зимница, влажни марамчиња кои прават проблеми при правилното функционирање на фекалната канализација. Доста од граѓаните совесно се однесуваат кон
флањето на отпадоци во канализацијата, но има голем број од нив кои несовесно се однесуваат. Значи, за правилно функционирање на фекалната канализација, граѓаните треба да ги спуштаат оние отпадни води кои се продукт на човечкиот метаболизам и при едно нормално функционирање, а да не испуштаат тврди материи за согласно законските норми кои го попречуваат правилното функционирање на фекалната канализација. Тие апелираат до граѓаните да соработуваат и да не фрлаат во канализација пластични останати предмети кои ја попречуваат незината основна намена. Во престојниот период, во зимскиот период, се навуваат секако поголеми врнежи од дожд, а бидејќи не е целосно сепарирана фекалната од атмосферска канализација, можни се поголеми застои на канализацијата и затоа треба да се испрати еден апел до граѓаните, барем во нивните можности, да не изфрлаат цврсти материи со кои дополнително би го нарушиле функционирањето на фекалната и атмосферската канализација. Јавното предпријатие Нискоградба секојдневно е на терен и месечно се вршат околу 300 до 400 интервенции на отпушување на фекална, односно атмосферска канализација во Охрид. Се зголемува свеста на човекот кон заштитата на животните. И покрај стресната сегашност и постојаните обврски, постојат луѓе кои животните ги ставаат на исто место како и човекот, несебично подарувајќи им го своето време, љубов и грижа, се со цел да ги заштитат, а меѓу нив се и волонтерите од Сдруженијето за заштита на животни анималија од Охрид. Патот кон официјално отворање на прифатилиштето за животни оди во добар правец. Соработката со ветеринарна служба, одстапениот простор од страна на општината и периодичните донации во храна и средства се само дел од она што во иднина треба да се зголемува и надградува за целите да бидат постигнати. Од прифатилиштето ја појаснуваат проблематиката околу финансирањето. Моментално принципот на функционирање е на база од свој џеб и евентуално некоја донација која што е така ретка од страна на нашите сограѓани, а исто така се обидуваме да оствариме некоја поинтензивна соработка и со странски организации и сдруженија кои што би ни помогнале, да речеме, околу тие донации или евентуално околу вдомување на овие бездомни животинки во нивните земји. До сега, ево, можеме да се пофалиме, имаме околу 6 кученца кои што среќата ја нашле во Холандија, Белгија и сега токмиме 2 маченца за во Швајцарија да вдомиме. Странските туристи за време на летната сезона имаат изненадувачки добар однос и прифаќање како на работата на ова здружение, така и кон бездомните животни кои секојдневно ги среќаваат низ градот и околината, вели Арнаудов. Туристите, бездомните животинки, да речам, ги сакаат како човечки битија, искрено, и нивниот интерес е огромен. Ево, споредбено можам да кажам, во текот на оваа летна сезона, еднаш неделно обавезно ни доаѓаше некој турист да не посети во прифатилиштето, да волонтира, да обезбеди услови за евентуално вдомување на некој од бездомните животинки. За крај, од анималија порачуваат да се зголеми интересот на нашите сограѓани за вдомување и грижа на бездомните животни, како и помош во вид на финансиски средства и останата опрема, која ќе послужи да се олесни функционирањето на овој стационар, како и работата на волонтерите во истиот. Капитенот на македонската ракометна репрезентација и член на шпанскиот ракометен гигант Барселона, Кирил Лазаров, минатата година го промовираше својот прв ракометен камп, Кирил Лазаров 7, кој годинава ќе се одржува во Охрид, но овој пат ќе биде од интернационален карактер и на него ќе земат учество околу 300 момчиња и девојчиња на возраст помеѓу 10 и 18 години. Најдобриот македонски спортист, капитенот на македонската ракометна репрезентација Кирил Лазаров, во соработка со агенцијата КМГ Спорт, минатата година во Охрид го промовираше својот прв ракометен камп Кирил Лазаров 7. Иако за тој камп беа планирани 120, на кампот учество зедоа 150 млади момчиња и девојчиња на возраст од 10 до 18 години. Оваа година нашиот најдобар ракометар кампот ќе го искачи на едно повисоко ниво, правејќи го кампот интернационален, и бројката од 150 ќе се искачи на 300,
со тоа што ќе се работи во две смени. За овие новини кои се воведени и кои значат исчекор напред во организацијата, ни кажува Горан Ѓоргоновски, првиот човек од агенцијата КМГ Спорт, која е и организатор на овој камп. Минатата седмица статувавме со подготовките за ракометниот камп Кире Лазаров, кој што пријавувањето стартуваше од 1 февруар. Оваа година се планираат две смени, од по максимум 150 деца, со тоа што оваа година ќе самиот камп ќе го добие префиксот на интернационален и ќе имаме деца, се надеваме дека ќе имаме деца од Шведска, Романија, Босна, Србија, регионот тука и нормално поголем дел од нив ќе биде од Македонија. Тоа ни е и главната цел, да собереме што повеќе деца од Македонија, кои што тренирале, не тренирале, од различни возрасти, од 10 до 18 години, и со самото то да ете да исполниме една од целите да пробаме да селектираме што е најдобро. За оваа година исто така е планирано и подобрување на квалитетот на едукацијата и исхраната, како и доведување на големи имиња од светот на ракометот, кои ќе го водат тренажниот процес, како и предавањата околу ракометните вештини. Од страна на тоа на збогатување на програмата, ќе обрнеме повеќе внимание на самата инфраструктура, да се подобри, да се подобри начинот на исхрана, на тоа на едукација што треба, со некои флаери, со некои проспекти. Од таа страна, од друга страна, од спортскиот дел планираме да донесеме неколку тренери и неколку звучни имиња, особено ни се значени тренерите, за да направат едно своји предавања, да дадат некоја тежина на кампот и сето тоа да изгледа на едно повисоко ниво од минатата година. Кампот е планиран да се одржи од 17. до 23. јуни и од 24. до 30. јуни во комплексот Аквалина во Охрид. Времето во Македонија денес сончево со мала до умерена локална облачност и со слаб до умерен југоисточен ветер. Температурата ќе се движи помеѓу 4 и 14 степени. Во следните три дена ќе преовладува стабилно, суво и потопло време со постепен пораст на температурата на воздухот. Во среда, под влијание на циклонска активност, се очекува облачно време со повремени врнежи од дожд и со умерен југоисточен ветер. На О2 следува метео. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте централното издание на информативната емисија. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.